А имаме една многу убава причина за тоа. Кажувам дека е неверојатен глас. Виртуозе и во компонирање, и во изведување, и очекував дека ќе направи маестрално дело и ме воодушеви, а денеска промотивно и вие ќе го слушнете. Летај, новата песна на Андријана Јаневска. Човек се учи да живе со Бога, учи пак да се смее, пак да запева срце ко бисер. Во затворена школка тагува внатре копне. Летај, летај, птица бела, в неба далечни, одлетај кон јата бескрај. Некој кој што изминатиот период и те како се изнаработе, посебна инспирација во периодот на корона, Андријана Јаневска. Здраво, добро утро. Добар ден, више? Може? А, добар ден. Може да си кажеме, рано сме станати. Може. Како си ми, дали си добро? Добро, благодарам. Како си ти? Супер, супер. Одве чекав да ми почне првата емисија за оваа година и со нетрпение, веќе долго време бевме договорени, да. И со нетрпение очекував и комбинацијата на гости, да. И мислам дека ја погодивме за денеска. Да. Кажав си на работа во периодот на корона. Се пошегувавме неколку пати, отина вистина кога и да ти се јаве, ти нешто подготвуваше и работеше. Така е, да. Кога другите одмара. Да. Па добро, со оглед на тоа што твојата емисија е во сабота, а мене во сабота ми беа часовите во моето ново музичко училиште, заради тоа не можевме да се организираме. Меѓутоа во моментов сме на распуст. Така. И супер дојде всушност еве новава година да ја започнеме со музика. Да, и со многу убав повод, нова песна. Така е. Многу ми се допаѓа текстот. Јас очекував некое такво дело, нешто такво, нешто такво да излезе и особено затоа што е емотивна приказна. Така е, да. А сега се потсетив додека зборуваме на гостувањето на Владко Стефановски кога беше кај тебе. Без пресирање, бидејќи се знаеме долги години, може се надевам ќе ни простат гледачите. И знам дека рече, го слушав со внимание интервјуто, рече дека најдобри песни се оние кои што се пишуваат во еден здив. Да.
Искрено, песнава не ми беше планирана. Нешто специјално сега да чекам момент па да ја издадам и така натаму. Значи, буквално, додека си лежев на вечер, тоа беше неколку дена практично пред да ја издадам. Ми дојде целата мелодија и целиот текст и аранжманот, нели гитарски како да, што е, да, и соло, да, виолината. Буквално истрчав од горе во студио, му велам на супругот, свири емал и почнуваме. Значи, ова се акордите, влегувам, снимам. Буквално, значи, во еден здив. И затоа и се подсетив, значи, на зборовите на Владко. Има нешто во тие песни. Има нешто. Значи, едноставно излегува само од себе, без, како да кажам, предходно подготвување и така натаму. И таа емоција, знаеш дека секој слушател ја чувствува? Приметив по коментарите и по тоа дека всушност, иако песната е посветена на мојата покојна мајка, секој кој изгубил некој свој близок се пронајде во неа. А може би периодот беше таков, дополнително. Точно, так. Дополнително и тоа, да, сепак ова беше, изминатата година беше многу тешка за сите нас. Некако, не знам, ни се одзедене или слободата, не можевме да настапуваме, посебно нам, нели уметниците, тоа особено не погоди. Меѓутоа, јас се надевам на вистина во новава година дека ќе се нормализира. Со многу верба сите влегуваме, да, во новава година, да, и на вистина некако верувам дека таа енергија ќе преовладува, па како така? Да, не сакам да го прифатам едноставно ова, да, ново, да, нормално што се вели. Да. И сакам ќе научиме да функционираме, да, во истото. Да. Ќе споменам и дека веќе следната недела настапуваш на Василичарскиот концерт, така традиционално. Годинава имаме најпознати песни. Да. Која е твојата? Не кажам. Не издавам. Не издавам, да. Имаше, значи, концептот беше да се, да речеме на некој начин, да биде компилација од предходните концерти, заради тоа што реално немаше време да се подготвуваат нови аранжмани, не време, физички време. Целата ситуација точно, е така, да, каква што меѓутоа, е, да. За тие аранжмани знае публиката потребена, значи, симфониски оркестар и е потребно многу долго време и многу проби. Заради тоа, оваа година дирекцијата се одлучи на тој начин, значи, да оди со компилација, да кажеме, од најголемите хитови од сите досегашни, да, василичарски концерти. А јас ке пеам три песни, еве, толку ќе кажам. И на вистина, сите се познати и ги поканувам вашите гледачи на 12. и 13. Да. јануари во 20 часот во Македонската опера и балет. Сега сме национална опера и балет и така јас малку се збуни... Македонска. Да, јас се збунив малку во тоа како со најувањето да се пошегуваме. Да. Изминатиот период, Македонија ја представуваш. Да. Успеа и тоа. Преку виртуелен настап, ете така да го наречеме, може би. Да. Па така излезе на крај заради, да, ковидот. Меѓутоа, иако беше договарано и претходно. Точно. Да. Ова беше интересно, бидејќи тоа се два практично после засебни настани, еве така ќе кажам, бидејќи гледам дека некои од луѓето ги поврзаа, имаат сличности заради тоа што станува збор за учество на голем број музичари. Меѓутоа, едниот настан е каде што свирам виолина. И тој се вика проект The Earth Orchestra, значи светски оркестар. Тоа идејата беше, значи, на светската куќа BBC, каде што и снимија и документарец, значи, за тоа како се создаваше ова дело, композицијата е на познатиот Джордж Фентон, се снимаше во Abbey Road Studio во Лондон. Требаше да имаме еден грандиозен концерт. Идејата беше за прв пат во историјата на човештвото да се сними композиција со музичари од буквално сите земји, да, на планетава, нели, 197, колку што се мислам официјално. А вториот проект беше проектот за Гинисовата книга на рекорди, каде што исто така ме исконтактира преку мејл. И таму требаше да пеам, значи како пејач настапував. Таму имаше помалку изведувачи, околу 140 и нешто, меѓутоа не е ни тој број за занемарување, со оглед на тоа што сакаме да влеземе во Гинисовата книга како, да речеме, песна со најголем број на изведувачи. Многу ми е драго, покрај се ова што го споминавме, дека успеа да си го оствариш твојот сон, а тоа е како голем поддржувач на македонската народна песна, македонското творештво, фолклор, успеа и твој научен труд.
Да, тоа ќе биде годинава, значи да речеме. Да го направиш, но ќе биде објавено. Да. Станува збор значи за мојата докторска дисертација која што треба да биде одбраната при крајот на оваа година. Навистина е обемно делото, значи станува многу интересен периодот и начинот на кој што ти и во реонот во кој што ти истражуваш, затоа е малку убаво да се каже. Да. Ќе го промовираме официјално, но ајде да начнеме. Да, инаку станува збор значи за македонски традиционални песни во Албанија. Значи тоа е денешна Албанија, меѓутоа тоа се сепак македонски народни песни, нели? Да. И делот од гора, значи во Косово денешно, да. Каде што исто така живеат македонци, значи јас се обидов во текот да речеме на овие изминати, па повеќе има сигурно откако има сигурно 5 години како го работам овој труд. Колку што бев нели на терен, колку што истражував и навистина најдов една врска меѓу тие песни и нашите македонски песни. Мислам, нашите, тие се сите наши. Да. Сакав да кажам песните кои што се пеат на денешната територија на Македонија. И практично сакам да докажам дека станува збор за истиот фолклор, односно за истиот народ. Да, мелос. Да. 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 И го очекувам да го видам тоа целото кога ќе се заврши, но сакам да сакав да го најавам дека остварување на твојот сон, оти изборував, мисо колкава жар влезе во целиот проект на буквално истражување на записи, на стари, на одење на терен. Тежок ли беше цел тој процес? Тежок беше. Сега еве се потсетив затоа што кога започнав практично првиот терен ми беше во 6-тиот месец од бременоста. Беше 23 октомври, тоа се сеќам, бидејќи беше неработен ден празник, и имаше 50 сантиметри снег, а јас одев на гора, нели по планинине. Јас трагав по македонското културно наследство. Па, многу беше незгодно заради тоа што сепак бев бремена, возев на снег, нели и до Тирана бев, значи тоа беше нели, затоа што таму истражував кај некои наши македонци од Голо Брдо кои што во наречам се иселени и живеат повеќето во Тирана. Тоа беше баш една турнеја. Се изненадија кога те видоа? Да, се изненадија, меѓутоа пак морам да кажам дека не може сето тоа човек сам да го направи, мора да има некоја поддршка од таму, значи некој таму да познавате за да ве однесе кај некој, бидејќи во селото си се знаат точно кои пеат, кои свират и така натаму. Се изненадија, меѓутоа, навистина, благодарност и до Никола од Македонското здружение Илинден тамо, до Едмон Сотир, исто од Македонското здружение Летоска настапува во Пустец, исто таму кај нашите македонци. И секаде каде што можам така, искористувам, да кажам, и дел од времето за да ги запишам практично нашите песни, бидејќи, верувајте ми, како што изминува времето, ке се заборава доколку не се запишат. Да. Затоа што младите реално дефинитивно се помалку ги практикуваат и традициите и обичаите. И не ги знаат. Не ги знаат, да. Да. И многу ми е драго буквално твоето остварување на сонот и работа дека конечно и ќе добие реалност. Да. И очекувам тука да го презентираме, оти зборуваме веќе некој период за истото и го најавуваме. Песната која што ја напише буквално во еден здив и никој не остави равнодушен. Може да биде една нишка одалка која што нареден период. Може да биде, размислував, откако излезе песната ми текна и таа идеја, бидејќи јас имав подготвено и други песни. Значи не дека немав песни да речеме да издадам, меѓутоа искрено не чувствував, не знам, некоја потреба сега да извадам некоја нова песна, само колку да имам песна. Значи мора да се погоди сепак и моментот и најважното од се луѓето мора да ја доживеат песната, нели? Да, да, да. А инаку имам и други композиции, значи како што кажа на почетокот овој карантински период го искористив за творење во нашето студио Гиновски со сопругот. Имам и други песни, па размислувам можеби во текот на оваа година да биде Ете лета и како една водечка нумера, да кажеме, во тој нов албум кој што би следувал. А во меѓувреме се пробај на хрватскиот пазар и одлично пројде песната. Да, таму навистина е многу тешко, мора да бидеме реални. Добро. Затоа што имаат едноставно друг принцип, не е како кај нас. Да, да, навистина да. Се ги штитат и своите изведувачи, и своите што песни, може би своите јазик. Па, на крајот нормално дека е добро. Да. Треба и ние тоа да го направиме, меѓутоа за жал да не ја продлабочуваме сега темата, кај нас излезе македонски песни да се слушаат навечер кога сите спијат. Значи, на вистина медиумите огромно влијание играат
И иако денес е ера на интернет и младите можат да си пуштат што сакат, сепак игра влијание медиумот. И она што го сервирате, нели луѓето го слушаат, се пробав да таму, меѓутоа треба да имате PR, тоа е на вистина скапа екскурзија, морам да кажам, затоа што... Но пак добро пројде. Да. Може би и ти отвори пат за некои познанства, може би со работи. Да. Чинам дека веќе остваривте. Веќе остваривте. Да, на пример, ве се запознав со прекрасниот Матија Дедич, кој што е извонреден джез пианист и познат музичар, мислам, може би го знаат повеќе тој како син на Арсен Дедич. Да, тоа сам да кажам. Да, меѓутоа, на вистина, извонреден музичар, значи, и со него исто така направивме една заедничка композиција, каде што тој ме придружува на пијано. Меѓутоа, еве некако, не знам, никако да дојде време сето тоа да го испромовираме. Имам и други некои песни на хрватски. Ќе видиме. Значи, не сакам ништо да биде испосирано. Да, песните се направени. И патот сам си се отвара, што е многу важно. Кога знаеш што работиш и кога работиш со љубов на крајот од денот. Го спомена Владко Стефановски. Да. Беше еден дел од тимот кој што работеа на неговиот нов албум. Така е, да. Со Владко, навистина, долго време се знаеме и комши сме во Бардовци, доаѓа од време на време сега таму е киркамо. Меѓутоа, и како музичар, навистина, многу го ценам како гитарист. Јас и на неколку негови концерти пеев придружни вокали предходно, значи. Да. Така што имаме веќе некое искуство заедничко. И летово, да, не си изненадив дека твојот глас го слушнав, ето тоа морам да кажам. Да, драго ми е. Летово, така ми се јави, ајде дојди, мислам исто и тоа беше некако не усилено. Да речеме сега мора да снимиме пет песни, па утре три. Него така некако излезе се природно, па кај неговото тафталиџе во студиото снимавме. Значи, така, уз муавет, малку разговори за животот, за она што ни се случи, и тоа имаше, навистина, нели, да кажеме, изминатиот тежок период, изминативе години, како се создаваат тие песни, за текстовите негови, навистина, јас го одушевена сум, особено догледала. Да. И мислам се забележува тоа и луѓето кога го слушаат. Е тоа е тоа што ти кажав. Да. И на телефон. Дека е неусилено практично. Да, и на телефон кога ти спомнав песната, само што ја слушнав лета и се слушнавме и ти кажав песната е неверојатна, емоцијата се чувствува. Тоа е поентата. Да. Морам да те прашам. Ајде. Чувствуваш како едно многу убаво достигнување сама за себе, ми го најавуваше уште летото кога се видовме во парк, да, кога се видовме, ми го најавуваше твојот проект за твое училиште, да работиш со дечиња, практично се она што е твое знаење. А и од друга страна и тоа што е, знаат често твоите колеги да го кажат за тебе дека си неверојатен професионалец. Значи тој ритам на работа веројатно да го пренесеш и таа жилба за работа. Благодарам. И сакам да прашам како е нова генерација на музичари? Супер се децата. Значи жилбата за музичкото училиште беше дамнешна, но ете сега тој да ред нели да се отвори за жал во едно вакво непријатно време. Меѓутоа и покрај сите предизвици, навистина многу дечиња се запишаа, презадоволна сум, особено што има многу интересенти за виолина, што е чудно, бидејќи кога јас бев дете, на виолина не тераа да свириме. Значи имаше две или три деца само, кои што, да речеме, самите посакуваа да свират. Се што беше со прсти беше тешко, јас мандолина свирев и се беше тешко. Еве сега се подсетува, малце ќе ги поврзам у абитиве, значи со едно време кога предава во Куманово пред 15-20 години може би виолина, само што дипломирав. И сега тие дечиња, значи тоа со супругот зборевме дома, што е тоа навистина го сметам за мој голем успех, дека децата на кои што сум им предавала пред 20 години, еве, ајде, не сите, ама 50% да се од тие деца музичари или да продолжиле да се бават со тоа, за мене представува огромен успех. Да, како бидејќи денешните сведоци сме, има доста наставници кои што, за жал, обратно прават, ги одвраќаат практично децата, не само од музика, и од други нели предмети, не е поентата да ги одвратиме, поентата е да се мотивираат и да сакат да продолжат. Во училиштето, како што кажав, имам доста дечиња, сега после распустот продолжуваме
второ полугодие. Добро, вака, кој е возраста, да речеме, на дечиња, кој што, ете, Игор го прашав, тој исто така предава на дечиња, кој е возраста во кој што ние можеби родителите имаме малку поголема амбиција? Да, значи... Да, од можности, од вистина, реална состојба, но кој е возраста кога, еве, ти можеш да процениш дека некој на вистина е талентиран? Тоа е многу комплексно всушност прашање, а иначе тоа прашање ми беше дел од магистерската теза што ја работев, затоа што кај нас се уште одиме на принципот, например, ке дојде дете, свирите неколку тонови на клавир, треба да ги повтори и според тоа предпоставуваме дали е талентиран или не. Добро. Меѓутоа не е толку едноставно. Заради тоа што многу фактори влијат, психолошки фактор, може би детето се срами, значи мора да знаете и да му придете. И второ, значи пијаното на кое што се свира тоновите има сосема друг тембр боја од гласот со кој што пеете. Јас сум забележала со децава кога ќе му отсвирам, не може да повтори, на пример, некое дете. Ама ако отпеам, може да повтори. Што значи на поинаков начин ги слушаат и боите, значи не е баш така отсвири, не за да повтори нема талент. Да. Значи апаратот како инструмент, значи гласот се развива многу долго. Значи не треба одма да се враќаат децата и да му кажеш не си талентиран и нели немај да се бавиш со музика. Да. Може да се развие, меѓутоа има и случаи кај што на вистина децата е поголема желбата да, на родителот отколку да, реалната состојба. Да, има и такви случаи. Што значи сега ме праша за годините, отприлика околу 6 години, да. Заради тоа што и за научилиште. Тука да. Е таа возраст, 6-7 години, бидејќи нема детето толку трпение да седи да слуша предавања сега, нели? Најважното се, да. Да се задржи вниманието. Па тоа се знае, детенцето 20 минути има концентрација, толку барам така сме учеле, сега не знам ако има нови некои методи. Значи, иако часот трае подолго, треба со нешто друго, нели, да му се привлече вниманието, да сака да доаѓа и така натаму. Отприлика е таа возраст, 6-7 години, меѓутоа гледаме, особено еве рускиве школи, па и германските почнуваат навистина од најмала возраст, 3 години, 4 години, 5 години. Сепак мислам дека тоа се некои исклучоци, кај што се гледа на вистина дека некое дете има извонреден потенцијал и не треба да се пропуштат тие години. Е, може би па и премногу ќе се исфорсира толку мало дете. И тоа исто има улога. Јас сепак би сакала еве за моите деца, имам два сина, музикални се, можам да проценам, но не сакам да ги форсирам. Затоа што, не знам, мене, јас ако ќе се вратам во моето детство, кога треба да вежбам, а ги гледам другиве деца играат или на улица и така. Значи, се си има, не знам, и своје време, ќе се постигне се. Значи, не е ништо толку хитно сега да мора, нели баш во тие 5 минути кога играат другиве деца. Многу е, според мене, важен социјалниот аспект, исто така. Ах, леле, да. Да, зборам. Што да, што некако, ајде да не отвараме темата, но некако периодот малку и беше запоставен, но, ајде, тоа е што е. Така е. Јас мислам да го повикаме и Игор, да дојде да ни се придружи. Ајде, Игор, дојди, седни сега тука да видиме кој колку научил, што научил. Шегата на страна, те слушнав, еднаш како ја пееш, параходот ми пристигна. Здраво. Тоа беше неверојатно нешто, нај, да речам, може би една од најтешките песни. Македонски народни, Вигор, ке се согласиш дека е така? Една од најтешките. Да, да, а може би број еден. И како ја пееш, и затоа, кога те слушнав на телефон, ти реков, може ли јас те молам една песна да побарам од тебе, неколку пати потоа си ја пуштав да ја слушам. Параходот е и една од моите омилени, морам да признам. Вистина? Да. Значи, тешка песна е заради тоа што е рубато, значи тоа значи дека нема одреден, да речеме, метар. И се пее така како што пејачот чувствува, да кажеме, во моментов. Ги држи тоновите колку што смета дека треба. Оставено е повеќе, да кажеме, на самиот изведувач. Меѓутоа, не знам, сега рано, ајде водичка. Моја желба беше, ти благодарам што ми ја исполнуваш. Игор Димовски не следи. Ајде, уживаме. Зборот
Не плачи, мило ли ме, не. Инако без проба е ова. Ова е без никаква проба. Да објасниме, да. Ви благодарам и за исполнување на мојата желба. Молам. И за денешното гостување и што ми бевте тука и ми го збогативте. Ми беше чест. Студиото. Со песна. И мене исто. Да ве видам пак. Ајде. Продолжите да работите со полна енергија и остварување на вашите сништа и проекти. Благодарам уште еднаш за поканата, благодарам за прекрасната придружба. Еве јас ќе кажам уште еднаш срекна нова година на вашите гледачи. Дај Боже оваа година да ни помине во радост, спокој, здравје, мир, во изобилство и поубаво да се поминеме од ланската. Дај Боже, многу верба имаме и верувам дека ќе ни се оствари на толку позитивна енергија што пуштивме во оваа година. Така е.